Цивил Медија. Што мислите за привилегиите на функционерите? Имаат превише. Превише и не се контролирани. Цивил центар за слобода поднесе една иницијатива да се намалат тие привилегии. Што мислите за тоа? Треба се намалат. Треба. Што е превише, превише. И ги злоупотребуваат. Само безредие. Старите го викаат тоа башибозук. Катастрофално. Нема ред. А одозгоре све смрди. За да се среди тоа, треба горе да се очисти и одново се почне. Што друго да кажам? Инаку на народот му е преку глава више. Да има некој ред, колку да е тешко се поднесува. Ама ово безредие катастрофално е. Леле, дечко, да ти кажам, не сакам ни да коментирам. Искрено кажано, од политика довдека ми е. Не коментирам, немам коментар. Се знае кој е на функција, ќе си има привилегии. Обичниот граѓанин, тоа е. Цивил центар за слобода поднесе иницијатива за намалување на тие привилегии. Сметате ли дека ќе бидат слушнати? Мислам дека нема да биде ништо од тоа. Не верувам. Искрено кажано, не. Со оваа политика никако не може да искочиме на крај, никако. Не, значи, бесконечност. Европа, Европа, меѓутоа ништо од тоа изгледа не, ништо нема да биде. Оваа власт, може да кажам дека е промашена работа, меѓутоа луѓето испаднаа многу изневерени. Се излажаа, мислеа дека ќе биде подобро, меѓутоа уште дабетер, уште полошо испадна него што се надаве. Боже, за подобар живот, уствари испадна за опстанок, за живот, така речено. Шо мислам? Превише имаат привилегии. Значи, политичарите, па тие подоле од нив, извршители, нивни трчачи, како да ги наречам, да не речам шофери и така натака. Ако министерот ја вработил сестра му, шоферот ја вработил цела фамилија. Како успеал? За него никој не збори. Цивил поднесе иницијатива за намалување на тие привилегии на функционерите пред извесен период. Што мислите за тоа? Па, добар корак е тоа, ако сте поднеле нешто за да се тоа намали, и треба да се намали. Народот стенкаме, ништо нема, промена, ништо. Значи, во животот ништо не осеќаме нешто на подобро, него само гледаме, еј, тој украл толку милиона, оној украл толку милиона, ај ќе го осудиме, ај ќе го вратиме, ај ќе го ослободиме и на тоа се завршуваат сите тие работи. Преголеми привилегии имаат, што не е во ред. Значи, народот ние ќе ги избереме на избори, ќе им дадеме места тамо за да ја водат државата за подобро на народот, они само лично за себе си работат и ништо повеќе. А, многу не се разбирам во таа работа, да. Е, нивна работа и нивна одговорност, да. За привилегиите на политичарите. Не съм от тук, от София съм. И не, не харесвам привилегиите на политиците. Не. Мислам дека е безобразно и претерано. Трошат пари на народот. Претерано. Од држава толку ли има пари, толку да се земаат. Невидена работа. Цивил поднесе иницијатива за намалување на тие привилегии. Што мислите за тоа? Ја поддржувам со цела душа и срце тоа. А политичари само тоа гледаат, привилегии и ништо друго. Само тоа. Каков народ, каква држава? Ништо. Цивил Медија.